Добро вечер во Дневникот на Телевизија Плюс, заедно со мене Викторија Додевска. И ве што ќе гледате. Ке се гради нов кружен тек во градот Бели Димитриевски. Србите добиваат бесплатни картички за патарина. НСДП бара нов сообраќаен режим во центарот. Во јули летово ќе започне изградбата на новиот кружен тек во градот, најави градоначалникот на денешната седница на која советниците поставуваа прашања. Капиталниот проект на новото сообраќено решение е во вредност од 30 милиони денари. Зошто кога бевте председател на Советот, предлог амандманот на ВМРО-ДПМН за изградба на кружен тек на потегот булевар Трета Македонска, Октомвриска Револуција и Бранко Богдански Гуцман беше одбиен, а сега таков проект постои и процедурата за изградба е во тек, праша координаторот на советничката група Драган Петковски и побара логичен одговор од градоначалникот Максим Димитриевски. Петковски го интересираше и кој е задолжен за замена на уништените пластични столбчиња, кога ќе бидат поставени нови и дали ќе се поставуваат на булеварот Трета Македонска и уште неколку сообраќајници, како што ветел градоначалникот Димитриевски. Третото советничко прашање се однесуваше на импровизираниот пазар за продажба на земјоделски производи на влезот во населбата Карпош. Во населбата Карпош е потребен пазар. Па ве прашувам, дали е во план изградба и на регуларен и легален пазар во општина Карпош. Во населба Карпош, се извинувам. Бидејќи сите знаеме дека ова е многу голема населба, поголема и од многу градови во и многу општини во Република Македонија. Така да ова население сигурно има потреба од вакво нешто. Благодарам. Куманово ќе добие голем кружен тек. Предвиден е капитален проект согласно годишната програма во вредност од 30 милиони денари, рече Димитриевски, додавајќи дека тендерската постапка е завршена и во фаза се на обезбедување дозвола за градба. Димитриевски верува дека до 15 јули изведувачот ќе биде воведен во работа. Ме прашавте што се промени кај мене за да се смени ставот во однос на пристапот, па не се промени ништо кај мене, јас ги променив луѓето кои што одлучуваа за таа работа во минатото и дојдоа нови луѓе кои што дадоа своји согледувања и видувања, благодарејќи на нашето јавно предпријатие за просторно и урбанистичко планирање, нови креативни инженери нацртаа соодветно техничко решение со кое што се решава. Проблемот и всушност на оваа локација, Куманово ќе добие едно решение кружен ток, голем кружен ток, многу поголем од оној на влезот во градот и дополнително еден мал кружен ток кај што ќе се реши слепиот крак на улица Моша Пијаде да има директна конекција со булеварот Трета Македонска ударна бригада, а при тоа да не ствара дополнителен метеж на самиот постоечки кружен тек. Така да мислам дека ако успееме да го реализираме, а ќе успееме да го реализираме овој проект, верувам дека сите ќе бидеме горди. За жал нема да успееме да ја конектираме улицата која што ја спојува село Проевце со градот, затоа што не постои никаква техничка можност да се конектира Митев мост на оваа локација. Веќе следна фаза мора да биде покрај изработка на кружниот тој кај локалитетот Серава и изработка на нов кружен ток на локацијата Два Елена, популарно наречена во Куманово, како би можело да има непречен сообраќај да се одвива. Што се однесува до столбчињата? Градоначалникот посочи дека веќе во втората фаза ќе бидат поставени метални столбчиња, уништените ќе бидат заменети со нови, а дополнително ќе бидат поставени и на булеварот Трета Македонска, Октомвриска Револуција, улицата 11 ноември и кракот кон болницата, но предходно треба да се добие одобрение од МВР.
Во врска со изградба на нов времен пазар во населбата Карпош, Димитриевски рече дека идејата е добра, проценката ја носи Советот, а доколку јавното предпријатие пазаришта има можност да ги прошири своите капацитети, времен пазар може да се отвори на посочената локација, иако според градоначалникот, таквите пазари кои што во Куманово ги има на две локации, не работат рентабилно. Советникот од редовите на НСДП Благој Чијакимович денеска побара од градоначалникот да се измени сообраќајниот режим во центарот на градот на барање на граѓаните од местната заедница Центар. Проследете го одговорот на градоначалникот Димитриевски во продолжение. Моето советничко прашање е во име на граѓаните од местна заедница Центар, поточно од жителите на улица Плоштад Маршал Тито 79, Ленинова и Димитар Влахов. Дали постои можност на улицата Ленинова, која е сега едносмерна, од една страна да бидат укинати некаде околу 6 паркинг места и на потек од Димитар Влахов до почетокот на Народна револуција, мислам дека се работи за должина од 20 метри, да оваа улица биде едносмерна. Се работи за краток дел и имаат забелешката и сите граѓани на улица Климент Охридски, бидејќи тоа тесното грло е сега многу фреквентна улица. Значи, дали постои таква можност да се изведе сообраќајно решение и што треба да се направи да една голема група на граѓани, односно сите жители на овие згради и тие улици биде намалена фреквенцијата. Благодарам. Факт е дека превозот во делот на улицата, кај што е поранешен Вартекс, така во градот ја знаеме оваа локација, е направен подолг временски период, е едносмерено, од двете страни се вцртани времени паркиралишта кои што се под надлежност на јавно предпријатие Куманово паркинг. Веќе е поднесена проектна документација, чекаме одговор од ресорното министерство, тоа е со ЦВР Куманово, веруваме дека ќе добиеме позитивно мислење и штом ќе го добиеме позитивното мислење и овој предлог, а и други предлози за вакви времени решенија ќе бидат ставени на разгледување. На Советот се надевам дека во текот на месец јули ќе имаме разрешница по однос на ова прашање. Убава прилика и до службите да напоменам да пуштат писмена ургенција до МВР за побрз одговор по однос на овој поднесен проект, бидејќи факт е дека многу доцнат со одговорите. Но како и да е, со решавање и отварање на ова улица во две насоки, ќе се растеретат голем број на малите улички, кои што се подолжина на улица Димитар Влахов, кои што интензивно во моментов се користат од граѓаните. Исто таква иницијатива имаме и во делот на улицата Иво Лоларибар или Нагорички Сокак, дел на кракот кој што поминува кон поранешна мелница на Житомел, каде што треба да се направи сообраќајот да биде во обратна насока, наместо да гравитира во двете линии надоле, едната линија да оди надоле, а другата да се конектира десно, со што ќе се растерети метежот. Во ковид центрите во болниците низ земјава во изминативе 24 часа пријавено е дека се лекуваат вкупно 66 пациенти позитивни суспектни на ковид-19. По извештаите на болниците кои пристигнуваат во Министерството за здравство на дневна основа, во болницата во Куманово се лекуваат 15 пациенти. На Скопската инфективна клиника и во 8 септември вкупно се лекуваат 30 пациенти. Од надлежното министерство пояснуваат дека треба да се земе предвид дека бројките се менуваат од час во час според направените приеми и исписи на пациенти. Во болниците низ земјава има околу 460 празни болнички кревети во ковид центрите. Поради намалениот број на болни, болниците затворија дел од капацитетите наменети за ковид пациентите. Во текот на денот се прават и исписи на оздравени пациенти со што дополнително се ослободуваат леглата. Инаку сите одделенија на клиничките болници располагаат со болнички места до кои има довод на кислород. Српските државјани кои од денеска ќе влегуваат во земјава од граничниот премин Табановце, а кои ќе транзитираат кон Грција, добиваат бесплатни картички за патарина. Оваа владина одлука е со цел да се изрази благодарност до Република Србија за донираните вакцини. Прилог на Елена Георгиевска.
На граничниот премин Табановце почна делењето на бесплатни картички за патарина на српските туристи. Оваа владина одлука е наменета за туристите од Србија кои транзитираат низ коридорот 10 на пат кон Грција. Целта е да се изрази благодарност до Србија која прва донираше, но и обезбеди бесплатно вакцинирање на нашите државјани. За оваа намена од буџетот ќе се одвојат 2,8 милиони евра. Добили смо карту, јако смо задоволни што сте учинили добар гест за нас Срба кои путуваме. Ми обожаваме Македонија и сад ќе ме јаш више. Ви објаснијали процедурата? Процедура е све јасно. Да имамо але ретур, да имамо бесплатен превоз и да ту на автомат да само да поставиме таа карта. Да, одобили смо. Да, ви објаснијали процедурата? Јас све, само се оде. Задоволни ли сте? Јасно, леп гест, леп гест. Па ништо, да идемо и дали смо задоволни што сте нам омогучили да не плаќаме автопот. Задоволни ли сте? Наравно. Имаше и такви што не ја разбрале можноста за користење, па изразија негодување. Не могу да разумем да ваш премиер обецава на телевизија, на свим српским телевизијама, да не плаќаме потарину од 15. месеца. Што ве прашаа на Табановце? Ништо нас не прашаа. Јас сум ја питал. Питали су нас де идеме. А ви што одговоривте? Идемо за Гевгелија, а сутредан за Грчко. Да. Пошто ми е жена из Гевгелија и ово. На секоја од картичките има 760 денари колку што чинат патарините во двата правца. Од вкупно планираните 200 000 картички, во првата количина јавното предпријатие за државни патишта изработи 65 000 кои веќе ги делат припадниците на Министерството за внатрешни работи на граничниот премин Табановце. Одлуката за бесплатна патарина за Србите ќе трае до 15 август. Инаку картичките остануваат во трајна собственост на српските граѓани кои можат да ги надополнат со не помалку од 300 денари при следен влез во државата. СВР Куманево информира дека во текот на изминатото деноноќе, според статистиката на МВР, за периодот од 14 до 15 јуни, евидентирано е дека на ниво на секторот за внатрешни работи Куманево, 23 лица не ја почитувале уредбата за задолжително носење заштита на лицето. Од вкупниот број издадени прекрсочни налози во Куманево има 17 и во Кратово 6. За истите, како што поеснуваат од СВР Куманево, ќе следуваат соодветни мерки. Во истиот период не се регистрирани лица кои не ја почитувале забраната за движење. Советниците на денешната седница ја усвоија одлуката за констатирање престанок на мандат на членот Советот на Општина Куманево. Координаторот на советничката група на ДУИ, Фатмир Идризи, поднесе оставка откако предходно е назначен за директор на хидроцентралата Треска. Координаторот на советничката група на ДУИ во Советот, Фатмир Идризи, поднесе оставка од функцијата, откако предходно е назначен за директор на хидроцентралата Треска. Председателот на Комисијата за мандати и именувања, Томица Илик, на денешната седница, појасни дека Законот за спречување корупција и судирни интереси не дозволува истовремено вршење на функциите. Комисија за мандати и прашање, избори и именувања предлага на Советот да ја прифати оставката на нашиот колега Фатмир Идризи, поради неспојивост на извршување на функции на советник и на новото работно место кое што го доби според Законот за спречување на корупција и судирни на интереси. Доколку се прифати ова оставка, нашиот колега би му посакал многу успех во понатамошната кариера, во работањето. Благодарам за досегашната соработка која што имавме во Советот. Според председателката на Советот, Атина Мургашанска, нов член на Советот во Општина Куманово, ќе се избере на следната седница. Со среќа на Фатмир, а добре дојде на новиот член на Советот, ќе посакаме на наредната седница, бидејќи според позитивните законски прописи, во овој случај кога поднесува оставка, а не го разрешуваме членот на Советот, а така налага прописите дека мора да поднесе оставка затоа што предходно беше наименуван од управниот одбор на оваа хидроцентрала за директор, мора да доставим известување до Обштинската изборна комисија и таа на наредната седница ќе ни достави предлог за нов член на Советот. Оставката на Идризи беше прифатена едногласно од сите членови на Советот.
Волонтерите од екипата по прва помош при Обштинската организација на Црвен Крст Куманово учествуваа на традиционалниот настан организиран во соработка со СВР Куманово и МК Берс Маседонија за подигање на свеста за безбедноста и важноста од користењето на кацига на учесниците во сообраќајот. Настанот се одржа на катната гаража, а волонтерите од екипата во прва помош одржаа симулацијска вежба за укажување прва помош на повреден мотоциклист во сообраќајна незгода. Во продолжение вестите од Македонија. На Скопскиот аеродром денеска пристигна донацијата од 20.000 вакцини против COVID-19 на AstraZeneca од Грција. Донацијата ја примија премиерот Зоран Заев и министерот за здравство Венко Филипче. Оваа подршка од грчката влада и грчкиот народ се од голема важност за нас, зашто им изразувам благодарност, напиша Филипче. Грчкиот национален комитет за вакцинација вчера препорача вакцината на AstraZeneca да не се дава на лица под 60 години и дека тие треба да имаат можност да изберат од другите три вакцини. Оваа препорака не се однесува на лицата кои примиле прва доза од вакцината на AstraZeneca и веќе имаат закажано термин за втората доза. Сообраќајните незгоди се сериозен обштествен проблем на сите современи обштества, вклучително и на Македонија. Во периодот од 2002-та до 2020-та година, бројот на возила во државата се зголеми за повеќе од двојно и од 250.000 регистрирани возила, бројката на возила се зголеми на околу 550.000, а бројот на загинати лица во сообраќајни незгоди во 2002-та година изнесувал 176, а во 2020-та 125 загинати лица. Може да се заклучи дека безбедноста во патниот сообраќај бележи тренд на подобрување, но сепак се уште не е постигнато посакуваното ниво на безбедност на патниот сообраќај. Статистиката за 2020 година покажува дека во 2020 година 125 лица загинале во сообраќајни незгоди, од кои 57 во населено место и 68 надвор од населено место. Од загинатите 20 се пешаци, 18 се мотоциклисти, 5 велосипедисти, 6 возачи на трактор. По месеци најмногу загинати има во август, 19 и јули 17, а најмалку во март 5 загинати лица во сообраќајни незгоди. Владата ќе воведе еколошка такса за литар дизел и за бензините од 3,5 денари од 1 јули, соопшти денеска премиерот Зоран Заев. Станува збор за нова давачка со која практично ќе се зголеми цената на горивата за граѓаните. Еколошката такса е дел од севкупната програма за екологија на владата. Отворивме еколошки фонд за да го поддржиме инвестирањето во обновливите извори на енергија, во ветерници, фотонапонски ветерници, гасни електрани. Еколошката такса е 3,5 денари за нафтата за да се откажеме од нафта и нафтени деривати и да поминеме на користење на зелена енергија, да се движиме со велосипед, тротинет и со електрични возила, рече премиерот Заев. Во меѓувреме најави дека владата планира да го намали ДДВ-то од 18 на 5% на сметките на електрична енергија за граѓаните, да не го почувствуваат поскапувањето на струјата и тоа од 1 јули. Оваа стапка ќе важи до јули в година кога ќе се зголеми на 10%, стапка која ќе се задржи до јули 2023 година, а следната пак ќе се зголеми на 18%. Во последните 24 часа се направени 2887 тестирања, а регистрирани се 29 нови случаи на COVID-19. Од нив во Скопје 9, во Кичево 5, во Куманово и Тетово по 4, Прилеп и Охрид по 2 нови случаи, Штип и Струмица по 1. Во истиот период нема починати лица. Бројот на активни случаи во државата изнесува 420. Времето денеска во Куманево беше променливо сончево. Максималната температура се искачи до 21 степен, а минималната беше 12 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат сончево време. Дневната температура ќе достигне до 27 степен, а утринската ќе биде до 12 степени Целзиусови. Ви благодариме на довербата. Останете и понатаму со нашата програма.